Добро дојдовте и денеска во уште едно издание на емисијата за Smooth Jazz и Jazz, која што оди во понеделник, среда и петок од... Во понеделник и петок од 19 до 20 часот, а во среда од 18.30 до 19.30 часот, само на фреквенциите на Space Radio, каде што ќе слушаме сите врвни музички светски имиња од джез музичката сцена, македонската и странската, само на фреквенциите на Space Radio. Вие сте во емисијата за Smooth Jazz и Jazz. Во овој момент ја слушате композицијата од Анджела Бимбиш, Turning Me On. Инако Space Radio го слушате на radio.mk.com.mk, на spacerdio.listentomyradio.com, на аудио стрим на фанпейс страната на Facebook и на maxstream.net. Слушате секој понеделник, среда и петок емисија за Smooth Jazz и Jazz во термините во понеделник и петок од 19 до 20 часот, а во среда од 18.30 до 19.30 часот, само на фреквенциите на Space Radio, директно од центарот на градот Скопје во Македонија. А инако не заборавајте во недела од 11 часот и во 18 часот да слушате преземено од skyfm.com Jimmy King Live from London. Инако оваа емисија за Jazz и Smooth Jazz ја слушате со вашиот уредник и водител и собственик на ова онлайн интернет радио, Александар Сантовски, секој понеделник, среда и петок.
А во момент ја слушате Smooth Jazz компилацијата број 9. Инако сите најврвни светски музички имиња, само во недела, во емисијата на Джимми Кинг, директно од Лондон, Live from London, слушайте на Space Radio преземено од skyfm.com.
А во овој момент ја слушате компилацијата од Smooth Jazz-от број 3. А во овој момент ќе слушнеме нешто од Саде, ќе слушнеме композицијата Smooth Operator. We'll be right back.
Apo va muzička numera od Jade sa Smooth Operator. Ke slušnjeme nešto od Chris Botti po vaše baranje. V emisijata za Smooth Jazz i Jazz.
слушајте Smooth Jazz во недела на Space Radio, преземено од skyfm.com со Jimmy King, live from London. Во 12 PM, 9 AM и 5 PM. Само на фреквенциите на Space Radio, преземено од Лондон. Jimmy King, Smooth Jazz, live from London. Sunday at 12 PM, 9 AM и 5 PM. Live from London. Преземено само за Space Radio. Слушайте Smooth Jazz со Jimmy King во недела. Sky.fm Smooth Jazz. А по наше идат во термините од 13 часот попладне, во 10 часот наутро и во 18 часот попладне. Слушайте Jimmy King на Space Radio. Преземено од skyfm.com. Jimmy King, live from London. Sky.fm, Smooth Jazz, live from London, across the world. Making friends and shaking hands. My name's Jimmy King. We are really, really live from London, and really, really in the studio with me is Marc Antoine. Hello. Hello, fresh, London. Fresh from Heathrow. I have a personal message here. I'd like to tell my friend Ron, go to bed. Your manager, Ron. А сега слушаме нешто од Крис Боти, Shape of My Heart. Ја слушаме композицијата. Преработката со Крис Боти и Sting, со композицијата на Sting со Shape of My Heart. Во джаз верзија. He plays never suspect. He doesn't play for the money he wins. He don't play for respect. He deals the cards to find the answer. The sacred geometry of chance. The hidden law. Ја слушаме по ваше барање. Крис Боти и Sting. I know that the space are the swords of the soldier. I know that the clubs are weapons of war. I know that diamonds means money for this art. That's not the shape of my heart. Now he may play the jack of diamonds. Now he may lay the queen of spades. He may conceal the king in his hand while a memory of it fades. That the spades are the swords of a soldier. I know that the clubs are weapons of war. I know that diamonds need money for this heart, but that's not the shape of my heart. That's not the shape. The shape of my heart. Thank you.
And if I told you that I loved you, you'd maybe think there's something wrong. Not a man with too many faces. The mask I wear is one. For those who speak know nothing and find out to their cost, like those who curse their luck in too many places, and those who fear a loss. I know that the spades are the swords of a soldier. I know that the clubs are weapons of war. Diamonds mean money for this art, but that's not the shape of my heart. That's not the shape of my heart. That's not the shape. В овој момент слушаме Smooth Jazz, саксофон and relaxing piano music. А инако не заборавајте дека од 21 часот до 02 часот пополнок секој работен ден може да слушате Smooth Jazz само на Space Radio. 24 часов на онлайн интернет радио во Македонија и ширум целиот свет. Thank you.
Секој работен ден од 21 часот до 02 часот слушајте Smooth Jazz само на Space Radio 24-часовно онлайн интернет радио во Македонија и ширум целиот свет. Listen 24 hours non-stop internet radio station Space Radio. А вие сте повторно во емисијата за Smooth Jazz и Jazz, која што ја слушате во понеделник, среда и петок. Слушаме Smooth Jazz компилација број 1 во овој момент. Се дружиме уште неколку минути со емисијата за Smooth Jazz и Jazz, која што слушате од 18.30 часот до 19.30 часот, но денеска малку ја продолживме оваа емисија за сите вас. А повторно ќе може во петок да не слушате од 19 часот до 20 часот на фреквенциите на Space Radio да слушате емисија за Smooth Jazz и Jazz. Инако по оваа композиција ќе пуштиме нешто и од македонската музичка джез сцена, ќе ги пуштиме Гаро Таветјан со композицијата Нью Йорк. Од 21 часот до 02 часот, уште еднаш да напоменам, може да слушате Smooth Jazz на фреквенциите на Space Radio, а може да слушате и Ambiental House
Jazz. Значи од денеска ќе стартува и нов музички стил на Space Radio, значи ќе пуштаме и од Ambiental House Jazzот. Слушајте Smooth Jazz во недела на Space Radio, преземено од skyfm.com со Jimmy King, live from London, во 12 p.m., 9 a.m. и 5 p.m. Само на фреквенциите на Space Radio, преземено од Лондон, Jimmy King. Smooth Jazz, live from London, Sunday at 12 p.m., 9 a.m. to 5 p.m., live from London, prezemeno samo za Space Radio. Slušajte Smooth Jazz sa Jimmy King vo nedelja. А по наше идат во термините од 13 часот попладне, во 10 часот наутро и во 18 часот попладне. Слушајте Jimmy King на Space Radio, преземено од skyfm.com. Jimmy King, live from London. Sky.fm, smooth jazz, live from London, across the world. Making friends and shaking hands. My name's Jimmy King. We are really, really live from London, and really, really in the studio with me is Marc Antoine. Hello. Hello, fresh, London. Fresh from Heathrow. I have a personal message here. I'd like to tell my friend, Ron, go to bed. Your manager, Ron. Секој работен ден од 21 часот до 02 часот слушајте Smooth Jazz само Space Radio, 24 часовно онлайн интернет радио во Македонија и ширум целиот свет. Listen 24 hours non-stop internet radio station Space Radio.
А тука ние некаде и веќе се одјавуваме од оваа емисија, каде што слушавте Smooth Jazz и Jazz, и повторно може да не слушате во петок од 19 до 20 часот на фреквенциите на Space Radio, 24 часов на онлайн интернет радио во Македонија, Listen 24, онлайн интернет радио Space Radio, Live from Macedonia, Скопје. Слушајте на Иво Петок на Space Radio.